И оваа година Штип ќе се маскира за Денот на вештерките, активност која има за цел да го промовира мултикултуризмот, но и да им понуди забава на младите, логично ќе биде организирана во Домот на младите. Времето на случување е сабота, а со работа ќе се почне уште од 13 часот. За дневна активност е планирана да биде направена работилница, каде што ќе бидат направени маски, реквизити за вечерта за сабота да биде украсена. Дел од маските, значи, децата кои што ќе сакат од дента да се маскират, ќе можат таму на таа работилница да ја завршат таа работа и јас се надевам дека, како и лани, сите ќе си поминеме убаво. Маските што ќе бидат изработени преку ден, својот ефект треба да го имаат преку ноќ, за кога е закажана и главната журка во Домот на млади. Значи, ги покануваме сите оние кои што сакаат да присуствуваат на настанот, да се маскираат, да дојдат на 29 во сабота и да имаме еден незаборавен настан како минатата година, така и оваа година. Инаку, популарната ноќ на вештерките се слави уште од петиот век пред нашата ера, кога старите Келти ги славеле богот на сонцето и господарот на смртта. За нив 1 ноември означувал почеток на новата година. Келтите верувале дека во текот на таа ноќ мртвите ги напуштаат своите гробови и шетаат по земјата, а за да го избегнат соочувањето со нив, луѓето правеле голема бучава и се прекривале со застрашувачки маски. Се верувало и дека мртвите доаѓаат по храна, па пред своите куќи таа вечер оставале издлабени компири и репки. Ваквото значење на овој празник одамна е изгубено, па сега ноќта на вештерките е синоним за забава.